Со затоплувањето на времето започна и сезоната на јагодите кои кратко ги има на пазарот, а се најбаран овошје во овој период од годината. На пазарот во Кочани разговаравме со кочанчанец, одгледувач на јагоди, кој вели дека цената на јагодите зависи од квалитетот и од тоа како е одгледувана. Колку време се занимавате со одгледување на јагоди? Па, повеќе години, од 10, 15 години, сигурно. Уште татко ми и они имаа јагоди и така продолживме и ние. Поради бројните дождови кои ги имаше во текот на годината, оваа година се намали нивниот број и квалитет. Ама сега малку со врнежите проблем е, почнува да се капе, трулеш ја фаќа и така. Некогаш, од кога имаме добар род, кога има, нели, повеќе кога се набере, оти кога има врнежи многу се скапе јагодата, многу остане тамо на нивата и така. Јагодите кои се одгледуваат под фолија се поквалитетни, бидејќи се третираат со поголемо внимание и немаат допир со надворешни фактори. Разликата е затоа што во фолиската јагода малку повеќе третирање има, а на отворено не, без прскање, без тие работи. Таа е поприродна јагода. Како и да е, сепак овој вид овошје уште некои двесетина дена и ќе го однема од пазарот, па затоа купувачите го бараат и покрај високата цена по која се продаваат. На пазарот денеска покрај јагодите се продаваа и цреши по цена од 80 денари за килограм.